Автомобили Ламборгини започна со продажбата на Хуракан STO. Најавен е само пред еден месец како супер автомобил хомологиран за секојдневна употреба. Затоа ја носи ознаката STO, Супер Трофео Омологата. Тешко веројатно е дека ќе го видите на пат, бидејќи оваа серија нема да се произведува во големи бројки. Употребата на лесни материјали и усовршената аеродинамика допринесуваат за извонредните перформанси. Инженерите во голема мерка се потпираа врз искуствата во воздухопловната индустрија, па таа технологија овозможи намалување на тежината за 43 килограми во споредба со претходната мини серија на Хуракан Перформанте. Срцето пумпа со 10 цилиндри поставени во В форма, испорачувајќи 640 коњи и 565 њутон метри на задните тркала. Забрзува до стотка за 3, до 200 за 9 секунди, а брзинометарот запира на 310 километри на час. На почетокот рековме дека започна продажбата на Хуракан STO, но италијанците се мајстори на заплетите. За сега се прибираат нарачките, а цената ќе биде објавена како божикно изненадување.